Публиката со громогласен аплауз директорот со букет цвеќе на актерите од Штипскиот театар им го честитаа светскиот ден на театарот. Ден пред театарскиот празник, љубителите на театарот и театарските представи можеа да уживаат во представата «Животот е прекрасен». Во склоп на истата беше прочитана и овогодинешната порака за меѓународниот празник, се со цел да се даде вредност на театарската уметност. Да ни е жив театар, да му е силен гласот, да му е цврсто местото и да ги полни гледалиштата и физичките и дигиталните. Да ја разменуваме енергијата, да ја пренесуваме емоцијата, да ја посилна катарзата. Доктор Ана Стојановска, писателка, професорка, театар. За актерите пак да се биде член на театар е живот, па како што велат затоа и представата на овој ден. Животот е прекрасен, бидејќи театарот е прекрасен, вели актерот Евтим Трајчов-Геуцки, кој го игра еден од ликовите во представата. Да се биде актер е чест и привилегија, додава актерот Милорад Ангелов. Животот е прекрасен затоа што, како и сите представи, не е конкретно токму оваа представа за денот на театарот, но убавото е да ја прославиме, обично ние ги славиме денот на театарот со премиери. Ќе имаме за брзо премиера, но животот е прекрасен, и самиот наслов кажува дека театарот е живот, животот е прекрасен, представата е убава, публиката е сака и денеска 26 март, ден порано, го прославивме денот на театарот, 27 март, со убава публика, убава енергија на сцена и да биде вечен и да живее вечен театарот, како што и секогаш бе. Да бидеш актер е голема чест и привилегија. Да бидеш актер под ова театарско небо значи да си човек посветен на уметноста. Да бидеш актер значи да постоиш, да твориш. И навистина е прекрасно чувството, но да бидеш актер е голема одговорност. Пред се во овие тешки времења, навистина актерите сега покажуваат се во првите борбени редови. Навистина имаат голема мисија, тоа е да ги да расположат публиката после се што не се случува. Мислам дека ние успеаме во тоа, излеговме од тој пандемиски период, залите повторно се полни, публиката повторно се врати и ние сме на првите браници со нашите представи. Нека е вечен празник од 27 март, нека се слави, нека Штип и цела Македонија и цел свет има убав театар, нека доаѓаат на нашите представи, нека ги гледаат нашите прекрасни актери и само така ќе се дружиме и ќе имаме добри представи. На иницијатива на Интернационалниот театарски институт на УНЕСКО во театрите на светот се прославува светскиот ден на театарот и пред почетокот на представите се читаат пораките. Национална и светска порака, напишани од актери, драмски автори, режисери и продуценти. Одбележувањето на овој ден е иницирано на 9-тиот светски конгрес на институтот во јуни 1961 година, а од наредната година тој почнал да се слави на 27 март, датумот кога е отворена сезоната на театарот на нациите во Париз. Само што дојдов овде. Ангела.